Загадувањето на воздухот во Македонија има надолен тренд во последните години, но намалените вредности се уште се високо над границите на европскиот стандард. Освен транспонирањето на легислативата, многу малко е направено во реалните промени на терен. Иако не сме земја членка на Европската унија, иако се уште не се започнати преговорите, ние де факто имаме контрола од Брисел. Може ли со ваков квалитет на воздухот земјава да стане членка на Европската унија? Или ако беше членка, ќе трпеше ли последици? Европскиот суд на правдата пред две години донесе пресуда против Полска поради повеќегодишно надминување на дозволените нивоа на PM10 честички во воздухот. Како членка на Европската унија, земјата е обврзана да ги следи стандардите од Европската директива за квалитет на воздухот, според која дневната концентрација на PM10 честички е ограничена на 50 микрограми на метар кубен, а годишниот дневен просек на 40. Во еден регион може да има максимум 35 дена во годината со пречекорена граница. Според пресудата, Полска меѓу 2007 и 2015 година во континуитет ги надминувала дозволениот број денови со загаден воздух во 35 зони во државата, како и дневниот просек на годишно ниво во 9 зони. Главната причина е масовната употреба на јаглен како енергенс во индустријата и во домаќинствата. На оваа мапа на Европската агенција за животна средина се гледа загадувањето на воздухот во Полска во 2017 година. Црвените и црните точки кои означуваат надминување на дозволените просечни вредности на годишно ниво се многубројни. Полската екоактивистка Магдалена Козловска вели дека по пресудата властите донеле стратегии, планови и мерки со кои се обидуваат да ја убедат Европската унија дека ќе го подобрат квалитетот на воздухот. The punishment is financial, but it's postponed. So still Poland hasn't paid anything. Poland needs to prove that it's doing something, and if the authorities believe that it's happening and it's changing the situation, and that there are proofs that it's changing, then Poland won't pay the fine. Ако Полска не испорача резултат, казната би можела да достигне до 50 милиони евра. Не случајно, затоа што проценките на Европската агенција за животна средина велат дека во Полска 44.000 луѓе годишно умираат предвреме поради загадениот воздух, а едногодишен престој и дишење на воздухот во главниот град Варшава е исто како да се испушат 1000 цигари. Македонија, ако беше членка на Европската унија, најверојатно како и Полска, ќе беше осудена од Европскиот суд на правдата поради постојаното пречекорување на дозволените нивоа на PM10 честичките. Во центарот на Скопје така е во овој момент, а така и со просеците од изминативе 8 години. Анализата на податоците од мерната станица кај ректоратот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје од 2012 година наваму покажуваат надминување и на бројот на денови и на просечната концентрација на PM10 честичките за сите години. Ана Лешовска Чоловиќ од невладината организација Екосвест смета дека во пристапните преговори со Европската унија најтешко за земјава ќе биде токму поглавието 27 кое се однесува на животната средина. Европските стандарди за квалитет на воздухот ќе мора да ги достигнеме. Само прашање е колку време ќе добиеме за тоа, вели таа. Не е прашање на компромис дали една индустрија ќе има филтер или нема да има филтер. Едноставно тоа мора да се направи. Мора да се намалат вредностите зададени од ЕУ и за да се намалат вредностите на PM честички и така натаму, мора да ги превземеме оние мерки кои сите ги знаеме, а не се измислување на топла вода, туку се всушност мерки кои веќе постојат и се дадени. За да ги направиме мерките, потребно е да инвестираме. И тоа е она што го прави целото поглавје многу покомплексно од промена на закон во другите поглавја. Со програмата за намалување на аерозагадувањето за годинава, државата издвоила 1 милион и 600 илјади евра. Со овие средства ќе се зголемуваат зелените површини во големите градови, ќе се подобрува следењето на квалитетот на воздухот, ќе се модернизираат системите за грејење во јавните објекти и ќе се подобрува нивната енергетска ефикасност.
За жал приоритетите ги гледаме во финансиите, па така кога ќе погледнеме колку реално пари се определуваат, не само на национално, туку и на локално ниво, сликата станува јасна дека животната средина и квалитетот на амбиентиот воздух, а со тоа и јавното здравје, не се приоритет на владата. Иако Македонија е само земја кандидат, Брисел секоја година ги оценува состојбите во многу области низ призмата на европските стандарди. За квалитетот на воздухот во последниот годишен извештај се констатира дека усогласеноста на македонското со европското законодавство е речиси целосна, но дека примената на законите и натаму е слаба. Недостигот на доволно административни и финансиски ресурси се уште е главната пречка за воведување мерки за подобрување на квалитетот на воздухот. Кадрите кои беа доста стручни и способни да ја работат работата, излега од Министерството. Едноставно отворија консултантски фирми така натаму. Значи, има одлевање на капацитетите од Министерството. Иако оваа институција број околу 300 вработени, гледаме дека не секогаш се во состојба да се справат, да кажам, со сите предизвици. Министерството за животна средина неодамна предложи измени на Законот за квалитет на амбиенталниот воздух. Обштините, институциите, компаниите и останатите вклучени страни, наместо препораки, ќе добијат обврзувачки насоки, а соодветно на тоа и санкции. Од Министерството очекуваат новиот закон пратениците да го изгласаат пред распуштањето на Собранието на 12. февруари. Со оглед на тоа што доцнењето во достигнувањето на европските стандарди е големо, од животна средина велат дека допрва ќе треба да се засукаат ракавите. Повторуваат дека намалувањето на загадувањето на воздухот е долготраен процес. Она што го покажуваат искуствата на другите градови, европските, а може би и светските, како сакате, е дека тоа се процеси кои што се најмалку по 15 до 20 години. И преку нивните извештаи кои што ги имаме како примери и со превземање на сет на мерки во сите сегменти, започнувајќи од административни мерки, мерки во индустријата, во градежништвото, во сообраќајот, значи концентрациите на PM 2,5 или 10 и на сите други останати материи кои што го загадуваат воздухот се намалуваат постепено. Значи не можеме да очекуваме дека тоа ќе биде во многу краток период. Меѓутоа тоа не значи дека не треба постојано да применуваме мерки. Чешка во комбинација на домашни зафати и европска поддршка успева значително да го подобри квалитетот на воздухот уште во текот на преговорите за членство во Европската унија, а и откако во 2004 година стана дел од унијата. Според чешкиот експерт за екологија Бедрих Молдан, клучно било што земјата започнала со мерки против загадувањето уште за време на пристапниот процес. We were able to get rid of the main pollutants, namely the sulfur dioxide, which was previously emitted by big power plants, and they were all desulfurized. So basically, starting with the negotiations, we already have had a rather clean air compared to what was before. Мапата за Чешка за 2017 година има далеку помалку црвени и црни точки за разлика од Полска, но земјата и натаму има проблем со високи концентрации прашина во воздухот, што е наизразено во североисточниот регион каде што се наоѓа индустријскиот град Острава. I very much hope that we finally will not go to the court because we really have much to show what we are doing for that. We are spending money, we are having a good monitoring, we also have a good cooperation with the local communities, with the local administrations and all that. So we are really doing our best. Споредено со чешкото искуство, може да се заклучи дека годините поминати во Европската чекалница се изгубени за Македонија, од аспект на подобрување на квалитетот на воздухот. Иако од 2005 имаме кандидатски статус, генерално можам да кажам дека целото поглавје 27, не само аспектите на квалитетот на амбиентен воздух, се ставени некако паркирани на страна. Според анализата од 2016 година на Министерството за животна средина, направена во соработка со надворешни експерти,
земјава имала усогласено 93% од легислативата за квалитет на воздухот со Европската. Едноставно, освен транспонирањето на легислативата, многу малку е направено во реалните промени на терен, односно вистинското постигнување на стандардите кои треба да важат не само во ЕУ, туку и кај нас. Ке мора да се потрудиме многу. Има и земји членки кои што влегоа во Европската Унија со неисполнети, делумно неисполнети стандарди во животна средина, ги исполнуваат во текот на годините. Ке се потрудиме, нели? Ке имаме обврски и ке мораме да ги исполнуваме.